За објектите тоа е најголема грешка. Не може да се збогати со 1000-2000 евра, после тоа ќе изгубат све. Тоа, да, тоа е моето мислење. Затоа треба да се врти многу пати повеќе да доаѓа народот, да биде све во ред. Вака ќе избегаат, више нема никој да доаѓа. Сака да чарат у тие два дена, три дена што не работат цела година? Ако сакаат, ако им е целта да чарат за тие три дена, што нема да работат три месеца, бојрам нека чарат. Ама како ќе оставиме утисок, печаток ние, како држава, како град, како луѓе? Тоа нека ми го кажат они. Не е убаво за град, за нас, за народот, за Македонија, за никого не е убаво. Не знам дали некаде во светот се случува тоа. Што мислите вие? Не. Ова не го оправдува. Ова е за ден-два. Хотелиерите не може да се обогатат. Али 1000 евра, 2000 евра да за едно преночиште со еден доручек, ручер, вечера, нели? Не е во ред. И затоа се појавија некои фан клубови на Манчестер, на Реал Мадрид, кои даваат бесплатно. Македонија е гостољублива земја, гостопримлива земја и ова е голем настан и треба да се докажеме во светот и на тоа поле. Да не бидеме за два дена да се обогатиме, нема да бидеме богати за два дена. Мислите дека ќе ги избркаме навивачите на тој начин? Не, не верувам. Не верувам. Они имаат, ке платат. Да. За бркање нема да ги избркаме туристите. Тој што ќе дојде, ќе дојде. Кој разбрал, кој не разбрал. Него, прво и основно, не е фер, не е поштено.